Добро вечер. Во ова издание на Код, приказна за 35-годишен скопјанец, кој по брак со жена од Украина, на крај останал без можност да го гледа нивното дете. Ќерката, која има 2,5 години, е македонски државјанин, но во моментов, според последните информации на таткото, таа е во Ирска, каде со мајката е барател на азил поради војната во Украина. До руската инвазија врз Украина, брачната двојка имала семеен живот во Скопје. Но војната, која е илјадници километри далеку од нас, го раздвои таткото македонец од своето дете. Тој со месеци се обидува да дојде до позитивно решение, за да си ги оствари своите родителски права, но има скромна помош од државните институции. Детето без негово знаење е изнесено од Македонија минатата година во август. Дури овој јануари, Скопскиот суд му доделува старателство, иако девојчето веќе се подготвувало за пат од Полска за Ирска. Од август лани трае и патешествието на овој татко од Скопје, кој низ шест држави се обидувал да дојде до својата ќерка. „Сакам да дознае колку сум се борел за неа и колку ми недостасува,“ ни рече таткото, чиј идентитет, како и идентитетот на детето и мајката, Код нема да ги објави во интерес на детските права. Миомир Серафиновиќ има повеќе. Премногу ми недостасува. За мене најлесно ќе беше, ако не ми недостасуваше, да си седам, да чекам правно да ја добијам, знаев дека ќе ја добијам постапката. И полесно ќе беше да не поминувам во тие трауми и пред се и да изложувам и мојата фамилија, и финансиски премногу беше скапо овој процес. Не жалам за ништо, во ниеден момент не сум жалел. Баш напротив, сум горд што сум го направил тоа и Сега не успевате на никој начин, никој не може да ви обезбеди никаков ни визуелен контакт. Никаков, да, и тоа ми е најголемата болка. Неверојатната приказна за потрагата по неговото чедо за овој скопјанец почнува лани во август, кога наместо да го прославуваат вториот роден ден на својата ќерка со сопругата украинка, тој дознава дека двете си заминале од Македонија без негово знаење и дозвола. Поради заштита на правата на детето, овој 35-годишен скопјанец побара заштита на личните податоци, но и на неговиот идентитет и на неговиот глас. Последно што знае е дека неговата ќерка е во Ирска. По разговор со службите од МВР секторот во Интерпол, рекоа дека ја лоцирале во Ирска. Не сакаат да ја кажат точната адреса, бидејќи она се претпоставува дека поднесла барање за азил и кога е во таква постапка, самата држава не ги дава целосните информации додека не одлучат. Потрагата по ќерката се проширила низ шест европски земји. Сите членки на ЕУ освен Украина, каде се водела војна. Ќерката има македонско државјанство. Таткото е македонски државјанин, а мајката од Украина. Живееле во Скопје. Но по руската инвазија врз Украина, која што предизвика огромни светски проблеми, почнале и проблемите во ова трочлено семејство. Сопругата е од Харков. За 24 часа, нејзиното семејство во војната останало без домот и се што стекнале во животот. Младата украинка во Скопје ја почувствувала војната и во македонскиот главен град. Тука, поради војната, таа се скарала со нејзини другарки од Русија и Белорусија. На 24 февруар, памтам, колку беше, 4 сатот и јавија дека градот е нападнат. А за нив, секако, за секој човек не може да е лесно, така да целиот период за незе беше многу травматичен. Ги изгуби сите другарки тука што ги имаше изградено во нашава држава, поради војната, зашто многу од нив беа од Русија или руски, од руското горно подрачје, така да самата војна направи да се поделат и они тука. Во обид да го спаси бракот и да го подобри расположението на сопругата, нашиот соговорник зема кредит и отвора дерматолошка ординација, за таа да работи во нејзина струка. Но односот меѓу сопружниците не се подобрува. И во јуни лани, скопјанецот покренува бракоразводна парница за бракот склучен пред 8 години во Украина. Ги известува сите надлежни институции дека во тек е судски процес за развод и за определување старателство, за да не се случи таа да излезе од Македонија и да го однесе преку граница и девојчето. Но во август лани, такво нешто се случува на неразбирлив начин за таткото. Без да знае, без да даде дозвола, девојчето и мајката, со помош на неколку луѓе од Македонија, излегуваат од државата преку Деве Баир. Јас имав претходно пријавено исто и во МВР, се плашев дека може да се направи пропуст, тие кажаа дека да не ги учам јас како се работи нивната работа, дека без нотарски не може да напушти, дека детето е само македонски државјанин и нема теорија да излезе без моето одобрување. Што е работава ви објаснија, зошто, како е пуштено? Пропустот не знам како е направен, се сомневам на корупција, наискрено, не сум сигурен. Немам покрената постапка против службеникот, знам дека кој е човекот. Нивната пасошка евиденција на граѓани кои влегуваат во Република Бугарија и ја напуштаат Република Бугарија, добивме официјален одговор дека истата не е воопшто евидентирана во системот дека ја напуштила, ниту пак дека влегла во Република Бугарија. Пред некое време се видов со почитуваниот претседател Стево Пендаровски, кој ми е и професор на моите студии постдипломски, додипломски, и тој вика, јас како претседател, вика, пред некое време кој излагав со мојот син, кои ме познаваат, вика, нели, функцијата, вика, на граница, ми бара, вика, 16 години неговиот син, како што паметам, вика, ми бара нотарски одобрување од мојата сопруга. Иако сомневањата на таткото и неговиот адвокат се огромни, од МВР ни одговараат каква е законската процедура за излегување на дете без двајца родители. Родител со своето дете државната граница може непречено да ја мине доколку не постои мерка за забрана од надлежен државен орган, без притоа да има било каква писмена согласност од другиот родител. Надлежноста за изрекување на забрана за патување на детето или неговите родители е на Центарот за социјална работа или надлежен судски орган кои доставуваат известување до МВР. Нашиот соговорник дознава дека детето е во Бугарија, каде се и родителите на мајката како бегалци од Украина. Се обидува да стигне до нив, пријавува до бугарското МВР. Убедуван е дека нема да се дозволи премин на нивната граница. Додека трае битката, на нашиот соговорник му стигнува и понуда од повеќе бугарски активисти, познати кај нас поради чести антимакедонски обраќања во јавноста. Нашиот соговорник, кој пред да добие дете бил активен во македонските здруженија, најверојатно бил најден како добра цел. Ни тврди дека му било нудено да потпише дека е бугарин, да извади бугарско државјанство и на тој начин бугарските активисти да му помогнат да го оствари своето родителско право. Виктор Стојанов, основачот на Фондацијата Македонија. Пред се тој со мене беше фер и коректен. Ми кажа зашто ме контактира, дека они, нели, си имаат нивни цели и, нели, како да кажам, бенефити со овој мој случај, зашто би ми помогнале, дека сакаат да изградат соработка со мене во иднина, да, нели, да соработуваат. Средина на август беше кога отидов со Виктор во амбасадата наша во Бугарија, во Софија. Го прашав дали ќе сака да дојде и да го каже истото пред нашите институции, дека ми нудат помош и се истото тоа што ми го кажа, да им го каже и на нив. Се со цел сакав да ги поттикнам на да и на некој начин да направам притисок врз нашите институции. И покрај борбата за својата ќерка, тој не прифатил, но дознал дека забраната за излез од Бугарија паднала во вода. Неговата сопруга заминала за Романија, каде и покрај тоа што била сопрена на граница неколку часа поради детето, на крај била пуштена да влезе и да излезе од Романија и да го продолжи патот во родната земја. Пријави во бугарските институции, тие се чудеа како можело да ја напушти државата, дека сѐ уште ја немаше во систем дека ја напуштила државата нашата ќерка. И им покажав слики дека во моментов се наоѓа во Киев. Тие покренаа постапка, се потврди дека е точно тоа. И јас тука се зачудив како може тоа да се случи пред сѐ во европските држави кои се, нели, лулката на демократијата. И таму во секоја држава ми викаа дека не може да помине. Јас сегде ги известував, а на крај поминуваше. Во Украина со двегодишната ќерка некаде во септември лани стига во Киев. Таткото открива преку социјални мрежи дека нивното заедничко дете е во главниот град на земјата, која е во војна и под жестоки напади. И тој заминува во Киев. Пријавува за случајот и социјалните служби го спојуваат семејството. Ова е снимка од телефонот на нашиот соговорник, додека среде Киев е во потрага по ќерката. Периодот на неговиот престој се погодува со рускиот одмазнички напад по уривањето на дел од Кримскиот мост. И јас имав голем отпор од моите, нели, блиски пријатели и фамилија кои знаеа за овој случај да не одам таму, бидејќи е премногу опасно и голема е државата, кај ќе ја најдеш. Во среде војна. Да, зашто во тој момент беше интензивно зголемено бомбардирањето во цивилните места. Има обид да се направи соединување на семејството, а украинските служби за социјални и семејни работи се известени за постапките во Скопје, како и за бракоразводната парница. Детето првично не го прифаќа таткото, но на крај украинските психолози му помагаат на скопјанецот да оствари контакт со ќерката. И потоа работите почнаа да одат во добра насока, јас со незе остваривме контакт, некој начин си имавме секојдневно видување. Скопскиот центар за социјални работи прифаќа новитет поради војната. Преку интернет врска да се изврши запознавање на таткото и мајката со постапките во Скопје. Истата првин се согласи да даде некоја изјава, да разговара со нашите служби, потоа едноставно на мене лично ми кажа дека не ги признава нашите служби, дека не ги признава нашите одлуки, не сака да има никаков контакт со нашите институции. Во тој момент кога јас бев на Viber call со мојот клиент, во позадина имаше најава за бомбардирање, односно дека беше наредба за евакуација донесена, каде што истите мора веднаш да заминат во бункер да побараат заштита. И буквално ги слушав на Viber call-от дека е сѐ да се евакуира под итна наредба. Се слушаа бомбите, се слушаше гласно и беше, мислам, трагично да се гледа, зашто просведочи и Центарот за социјална работа и тоа мислам дека го запиша во службена белешка. Честите бомбардирања на Киев ја убедиле украинката да ја напушти родната земја со сопругот кој бил таму и често се криел во метрото при воздушни напади, како што покажува и оваа негова снимка. Македонската амбасада им помогнала со информации за успешно напуштање на Украина и со информации каде да наполнат гориво. Сега семејството повторно се враќа во Бугарија. Таму живеат повеќе од два месеци заедно. Бугарската полиција ја затвора претходно отворената истрага за нелегалното поминување на границата преку кое детето било изнесувано без дозвола од таткото. Но се покажува дека семејниот живот во Бугарија бил само игра. Додека живеат заедно, украинката пред суд во Украина покренува бракоразводна парница, тврдејќи дека нема никаде отворено таква постапка, иако во Скопје се води со месеци. За еден месец, среде воена состојба во Украина, нивниот суд носи одлука за да го разведе бракот без да го извести нашиот соговорник. Но старателството останува нерешено. Има дадено изјава дека не постои бракоразводна парница во Македонија и дека нема никаков контакт со мојот клиент и дека воопшто не знае ни каде, ни зошто и дека не е заинтересиран. Украинскиот суд мене официјално ми испрати судско решение со каде што бракот поради воената состојба и по итна постапка го разведува, а дека прашањето за старателство на детето го остава на одлучување на македонскиот суд, поради тоа што не постоеле во моментот услови да одлучува по тоа прашање. Иако, ете, сопругата на мојот клиент побарала такво нешто. Потоа мајката повторно успева да ја напушти Бугарија и да се врати во Украина, овој пат во разурнатиот Харков, од каде што потекнува. На профил на социјалната мрежа на мајката, таткото го наоѓа видеото со детето како трча меѓу урнатините на Харков. Во тој момент Харков е на листата на сите светски организации, Црвен крст, ОПСЕ, пријавен за хуманитарна катастрофа и ги вадеа со пунктови, хуманитарни пунктови во договор со Русија и Украина, жени и деца кои нема основни услови за живот, храна, вода, лекови, а она отиде таму. Јас тука ми беше револтот, кој што не можам да го простам. Шокиран е и изгрозен, а додека ни раскажува, очите почнаа да му се полнат со солзи. Ми кажаа нејзините другарки дека немаат храна, вода, облека. Јас и нудев помош, бидејќи немавме контакт преку нејзините другарки. За да си купи облека, ако има, имаше таму продавници, немаше аптеки, немаше, не работеа институциите. Значи, немаше никакви институции во тој регион од државата, значи немаше амбуланти, нема полиција, нема никакви служби. Мајката преку видеото се обидува да стигне до некоја западноевропска земја за да бара азил за подобро место за живеење на детето. Добива таква покана за Ирска во јануари. Но тогаш веќе Основниот граѓански суд пресудува дека старателството му го доделува на таткото во Скопје до завршување на парницата за развод. Патот кон Даблин води преку Полска. Нашиот соговорник дознава, бара конзуларна помош од македонската амбасада во Варшава. Мајката е сопрена на аеродромот и таткото повторно успева да се соедини и да се види со ќерката. Само на кратко. На час и половина. Потоа нема превод за македонските документи. Па полските полицајци ја пуштаат жената и детето, а го задржуваат таткото. Они го снимаат целата таа средба со бодикем камери за нивните полициски службеници. И на крај испадна дека она како сакала по своја волја да остане тука, ако не може да го земе детето и да лета за Ирска. Јас тука се шокирав, се јавив во амбасадата да објаснат. Така, јас тука како родител, нели, ги имам тие права, дека конвенциите се кршат и сите тие меѓународни договори кои што се основа на меродавното право. Тие не знае англиски, јас не знаев полски, нашата амбасада, како за, не знам, несреќа, никој од вработените не знаеа па полски. Неспособноста на нашето министерство да организира преведувач за таму, за оваа ситуација која е адхок ситуација, која е досега невидена, која е, ете да речеме, ситуација кај што мора да се постапи по судска наредба, истите останаа неми. И двајцата сметаат дека има пропусти во амбасадата и на МНР, но куќата на дипломатијата ни одговори дека постапиле по сите барања на родителот, согласно надлежностите во ваквите случаи на остварување на родителските права и однос кон малолетни деца. Во рамките на дипломатско-конзуларната мрежа и согласно на законските овластувања, Министерството за надворешни работи во целиот свој капацитет понуди асистенција со цел остварување на неговото родителско право. Соодветно на потребните, а во директна комуникација и со самиот родител, непосредно беа инволвирани дипломатските претставништва на Северна Македонија во Софија, Киев и Варшава, нешто што соодветствува на барањата на таткото, односно информациите за движењата на малолетното дете и неговата мајка. Директоратот за конзуларни работи и меѓународно право во МНР иницирал координативна средба со претставници на Министерството за труд и социјална политика и Министерството за правда, како и со други надлежни институции за постапување во случај на меѓународна правна помош и социјална заштита на македонските граѓани, за да утврдат заеднички чекори во насока на заштита на интересите на таткото и неговата ќерка кои се македонски државјани. Знаат дека детето е во Ирска. Министерството за надворешни работи достави официјално барање за потврда на таквата информација, а по одредено време и ургенција до ирските власти. Таква формално-правна официјална потврда е неопходна со цел надлежните институции за заштита на социјалните права на нашите граѓани да постапат кон таа земја и согласно меѓународното право да овозможат остварување на родителските права на таткото. Таткото е нестрплив и со судска пресуда за старателство нема никаков контакт со својата ќерка. Судот во Скопје добил потврди од МВР дека нема никакви дела против него за семејно насилство, а социјалното утврдило дека има услови да се грижи за детето. Во меѓувреме, Скопското обвинителство покренало обвинение против мајката поради тоа што го одзела детето. Кривичната пријава е процесуирана за дело одземање на малолетник. До Република Ирска пуштена е меѓународна жолта потерница која што во моментов е активна по мајката. Во еден дел од интервјуто, нашиот соговорник ни открива дека дознал и за други слични случаи во Македонија кои не се пријавени. Се запрепастив од кога ги прочитав пораките од кои ги праќаат на нејзе, на колку наши сограѓани им се одземени децата од страна на, ќе кажеме, руски државјанки и украински државјанки. И не сакам да ги спомнувам сопрузите на кои ја имаат сличната, истата моја судбина и слична. За својот пријавен проблем, нашиот соговорник добил и меѓународна правна помош од организација која им помага на татковци низ светот да си ги остварат своите права. Мора да знае ќерка ми како сум се борел за неа, ни вели таткото низ солзи, со страв дека далечината може кај неговото дете да го избрише сеќавањето на него. Ми прави некоја сатисфакција еден ден за мојата ќерка која ќе знае што сум поминал и како сум го дошол до незиното, нели, право да ја вратам назад, кај што припаѓа во незината матична држава. Киднапирање на дете. Овој поим се употребува кога еден од родителите ќе го изнесе надвор од границата детето без дозвола на другиот родител од земјата во која им е живеалиштето. Најчесто децата се грабнувани од страна на еден од родителите во тек на бракоразводни парници. Во меѓународното право, во вакви случаи се користи Хашката конвенција за меѓународно грабнување деца. Во текот на летото, зачестени се јавувањата на пренос на деца без дозвола од еден родител, бележи СОС телефонот на првата детска амбасада Меѓаши. Постојат уште неколку конвенции што го штитат правото на детето, но и на родителите. Со оглед дека има податоци дека првата детска амбасада бележи вакви случаи, можете ли да ни одговорите на следниве прашања? Дали на вашиот СОС телефон и општо до амбасадата се пријавувани случаи на киднапирање, пренесување дете преку граница без дозвола на еден од родителите? На првата детска амбасада во светот Меѓаши минатата година на нашиот телефон Ало Бушавка, телефон за деца и млади, се дојавија три случаеви за киднапирани, односно грабнати деца на еден од родителите од другиот, вознемирени и веројатно незадоволни од решението кое Центарот социјална работа ги доделува детето на еден од старатели, да биде старател, другиот родител да има право на видување. Дали револтирани или безволно на другиот родител или по негова иницијатива се случува да го грабне детето од вториот родител во друга земја. Секако тука се алармираат полицијата и интервентните тимови при Центарот социјална работа. Некои од нив имаат и крај добра разрешница, некои од нив се уште не. Она што е многу важно да се знае дека ние како прва детска амбасада ја заговараме и си ја поддржуваме иницијативата за заеднички одговорно родителство по развод со подеднакво право на видување, грижа за правилен раст и развој на детето, но многу често се случува да еден од родителите ја нема таа можност со полн капацитет да биде родител. Секако тука не станува збор за луѓе, родители кои имаат криминогено или некое друго патолошко однесување, туку за родители кои имаат навистина добра комуникација со децата и децата сакаат да остварат подеднакво видување. Тука сакам само да нагласам дека има еден европски број што Македонија се уште го нема воведено и првата детска амбасада преку Ало Бушавко, телефонот за деца и млади, е подготвена да го хармонизира и да го менаџира тоа европскиот број 116111, заедно со бројот за специфичен за грабнати и киднапирани деца 116000, и сметам дека како земја кандидат членка на Европската Унија треба Македонија да успее да го хармонизира овој број и ние стоиме на располагање. Какви мерки презема првата детска амбасада Меѓаши кога ќе се случат вакви дојави? Во нашите надлежности и дојави на телефонот, ние веднаш стапуваме во контакт со полицијата и интервентните тимови при Центарот социјална работа. Немаме надлежност да излеземе на терен, се повикуваме на итна реакција на надлежните институции, вршиме притисок и сме во контакт со семејствата, дојувачите, како поддршка до завршување на случајот. А до сега има шест деца кои се исчезнати од 2010 до 2023 и сѐ уште не се пронајдени. Во кој период најчесто тоа се случува? Во текот на летото, кога треба да се оствари правото на летување или зимување, исто и во зима, со детето, кој еден од родителите некогаш и го попречува ова право или не дава дозвола. Јас повторно ќе нагласам, Центарот за социјална работа има многу клучна улога во донесување решение за право на видување и остварување на комуникација на вториот родител со детето. Многу често судовите ги прифаќаат решенијата на Центарот за социјална работа, но она што морам да нагласам дека Македонската коалиција за правата на детето, која ја менаџира првата детска амбасада во светот Мегеш, околу 30 граѓански организации, ние доставивме конкретни препораки до Комитетот за правата на детето, поддржувајќи ја оваа иницијатива, како иницијативата заедно децата, биолошките родители да си ги дознаат, дека имаат право да ги дознаат, и оттаму пристигнаа препораки конкретно до владата и до државните институции, дека комитетот препорачува дека децата треба да имаат два родители, подеднакво да се грижат за него, и ја поддржа иницијативата за заедничко и споделено родителство и по развод. Што мислите, дали институциите превземаат соодветни мерки? Има подобрување во комуникацијата со институциите пред сѐ за грижа и социјална заштита, морам да признам, иако таму имаат потешкотии околу администрација, многу често се со ограничен човечки потенцијал и не секогаш се на терен, но на нашите дојави, морам да признам, брзо интервенираат, а секако доколку ние не сме задоволни, притискаме и до Министерство за труд и социјална политика и до Народниот правобранител, но ја би упатил еден апел со цел поголема превенција од вакви ситуации, доколку постои сомнеж кај родителите за киднапирање на сопственото дете, посебно кога се тензични односите или кога се при бракоразводна постапка, иако нашата теза е дека со завршување на бракот не престанува и родителството, ги советуваме да се обратат до Центарот за социјална работа и да поднесат забрана за излегување на детето надвор од земјата без дозвола и согласност од двата родители. Ви благодарам за интервјуто. Овие теми, кога станува збор за децата и нивните права, но и кршењето на родителските права, се едни од најчувствителните. Ви благодариме што и вечерва бевте со КОД. Се гледаме идната недела во исто време. Имајте пријатна вечер.